Ајде да станеме. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе, Татко. Татко наш, Небесен Татко, Твоите деца повикуваат кон Тебе. Ние сме согласни дека Ти си нашиот доктор и исцелител. Господе Исусе Христе, го повикуваме Твоето име, да слезе Твојата сила. Еве, ние простуваме на сите по стиховите: ако имаш нешто против братот свој, оди измири се пред да поднесеш на жртвеникот. Ние простуваме, простувам, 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 простувам. Покажи ми кому не сум му простил. Не осудувам, не осудувам, Господе Исусе Христе. Се покајувам за секој грев. Се покајувам за секој грев. Покажи ми што не сум покајал. Ја прифаќам Твојата волја. И денеска Ти ја предавам душава и срцево и умот, да се населиш во мене, да ми го исчистиш срцето, да ја примам Твојата сила. Татко, ако сум син Божји, да слезе Духот Божји, сила од небесата, врз секоја душа, да ги отвориш небесата, да слезе пламенен оган, сила небесна во све целив, да бидеме исцелени. Те сакаме, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Исусе, што излеваш сила врз секој еден од нас. Се молиме за Дејан сите заедно. Татко, Ти знаеш што се случува. Те молиме за Твојата сила, за Твои духовни хирурзи, да исчистат се што не е од Исус. Оваа душа му припаѓа на Исус Христос, кажи, Дејан. Оваа душа му припаѓа на Исус Христос. Ова срце ти припаѓа Тебе. Дојди, Господе Исусе Христе, покажи ми што не сум покајал, зошто имам проблеми со очите. Ова се Твоите очи, ги предавам во Твое владение. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Молитвен војник на Исуса Христа повикува Царството Божјо да слезе во секоја душа, исцелување. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Исусе. Сега се молиме. Домника, Татко, ја носиме пред Тебе во пост и молитва, да излееш од Твојата сила. Ти знаеш што треба да промениш во нејзиното срце, во нејзиниот ум. Ова срце му припаѓа на Исус Христос. Кажете, ова срце му припаѓа. Господе Исусе Христе, дојди во моето срце, Тебе ти припаѓам, промени ме, да ја примам сета сила на љубовта, да бидам Твој молитвен војник, да ја фрлам планината во морето. Те сакам, Господи Исусе Христе, ти благодарам што го објавуваш Твоето царство. Те љубиме, Господи Исусе Христе, и сите заедно велиме: не за сатаната и смртта, да за Исус, во нашите срца и души, во нашите семејства, децата, партнерите, родителите, имотот, се ти предаваме Тебе. Дојди во Македонија, Господи Исусе Христе, да ни помогнеш. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. А, Веста. Слава Ти дека се погоди тоа име. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Ја носиме оваа душа пред Тебе, да ја исполни Твојата љубов, да ја исчистиш, да ј дадеш сила. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Јас му припаѓам на Исуса Христа. Дојди, Господи Исусе Христе, исполни ме со Твојата љубов. Жива река да потече од мојата утроба. Јас сум ќерка Исусова, радоста Твоја да ме преплави. Те сакаме, Господи Исусе Христе, те љубиме, што не исцелуваш, што не лекуваш, што сме едно тело, една душа, еден дух со Тебе, со Таткото Небесен, со вечната љубов. Им простувам на сите, никого не осудувам, се покајувам за секој грев, сакам да бидам молитвен војник на Исуса Христа во полна сила. Татко, наполни ми го срцето со Твојата љубов. Амин, амин. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Радоста Твоја, Татко, во оваа душа, во овој ум, во ова срце да пребива. Татко, Татко, Твоите деца повикуваат кон Тебе, да бидеме Твои деца, Татко, Твои молитвени војници, сонаследници. Те молиме за Твојот мир, за Твојата радост да пребива вечно во оваа душа и сите да се собереме во Царството Божјо. Вие не може повеќе да умрете. Така е, Татко, Исусе, Ти ја победи смртта. Ние остануваме во Твојата љубов. Те сакам, Господ Исусе Христе, ти го предавам срцево и душава и умот. Јас сум ќерка Исусова. Слава Ти, Господ Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Татко, ние Те молиме.